Од денес започна реконструкцијата на улицата Карл Маркс. Улицата ќе биде уредена со павер елементи. Претходно улицата беше доста оштетена заради настанати дефекти на водоводната линија и заради изведување на други градежни активности, така да ја ставивме оваа улица во програмата за уредување на градежно земјиште. Еве, како што е редот, од денес па во наредните денови очекувам да биде изреализирана, обновена и да биде во функција и корист на овдешните жители, пред се на жителите кои што живеат во стамбената зграда. По завршувањето на оваа улица, градоначалникот Јорданов најави и реализација на други проекти. По завршувањето на овие активности, веднаш ќе се префрлиме заедно со јавното комунално претпријатие ИСАР на обнова на подземната инфраструктура на улиците Пиринска и Добре Радосавлев. Ќе се изврши промена на водоводната мрежа, а веднаш потоа и асфалтирање на овие улици кои што се во непосредна близина и се врзуваат со улицата Карл Маркс. За уредување на оваа улица од општинскиот буџет одвоени се 600 000 денари.